Уште пет дена младите земјоделци имаат шанса на државата да иземат 10.000 евра. Рокот за пријавување истекува на 29 август, а новиот правилник врши строга селекција на оние кои можат да ги добијат парите. Да се помлади од 40 години, да бидат запишани во единствениот регистар на земјоделски стопанства не повеќе од 18 месеци, а аплицирањето е исклучиво електронски. Сѐ во ова, според министерот Николовски, е со цел да ги разграничи вистинските од лажните земјоделци. А новите критериуми за аплицирање, кои што денес ги пропишуваме со правилник, ќе помогнат средствата да завршат кај вистинските земјоделци, да завршат кај вистинските производители. Државната поддршка предвидува максимални 600.000 денари неповратна финансиска помош за младите земјоделци кои сакаат да почнат сопствен бизнис. Добивањето на субвенцијата зависи и од освоените бодови, односно од тоа каде се наоѓа стопанството и за која намена се аплицира. Најголем број бодови носат барањата за набавка на опрема за чување и складирање на производство, опрема за преработувачки капацитети и членството во земјоделски задруги. Повикот беше објавен на 8 август, а документите за аплицирање може да се превземат од веб страницата на Платежната агенција.